Ви носам искрени поздрави од Македонците од Република Србија, од Македонското здружение Кочо Рацин од Белград. Ви го честитам празникот Света Марина и престојниот Илинден, Денот на државноста на Македонија. Македонците во Србија се заедно со своите браќа и сестра Македонци во Албанија. Со сите разлики помеѓу нас Македонците, од сите делови на Македонија, во светот и татковината, Македонија е нашиот еден и единствен заеднички именител, Македонија е нашиот еден единствен заеднички содржател, македонскиот јазик е нашата татковина, каде и да сме, и затоа сме Македонци од векови навек, тука и по целиот свет. Ние, Македонците во Србија, ја споделуваме грижата за положбата и правата на Македонците во Албанија и во Грција и во Бугарија. За жал, и во 21-от век сведоци сме на грубо кршење на правата и слободите на Македонците во Европска Унија, во Грција и во Бугарија. Софија не спроведува дури дваесетина пресуди од Европскиот суд на човекови права, скоро 19 години, и правата на Македонците во Бугарија и Грција. Најстрого го отфрламе обидите на Софија за создавање на бугарско малцинство од Македонците во Албанија. Бугари во Албанија нема. Македонското прашање сѐ уште е отворено и ние мораме постојано за негово решение да се бориме пред властите во земјите каде што живееме, а и пред меѓународните организации. И од Корча упатуваме апел до владата и Собранието на Република Македонија да се грижат за Македонците во Албанија, во светот и во соседните земји на државата Македонија. Апелираме да владата и Собранието на Албанија да ги заштити правата и слободите на Македонците на цела територија на Албанија. Македонија е света земја, има голема историја, нашето културно-историско наследство е нераскинлив дел од културата и историјата на човековата цивилизација. Ни останува аманет за решување на македонското прашање на Балканот и во Европа во целина. Македонскиот народ е жртва на геноцидот од поделбата и окупацијата на Македонија во Балканските војни 912, 913 година. Таа вистина мора да ја расшириме во светот, бидејќи Македонија е душата на Европа и неслучајно нејзината заштитничка е Мајка Богородица. Посебно имајќи го во предвид територијалната промена на границите на Балканот и на Македонското полуострово, во корист само на еден народ, имаме право ние Македонците да го поставиме националното прашање, да се реши на Македонците на ист начин и во истото време за сите народи на Македонското полуострово, во спротивно фаворизирање на едно право на еден народ ствара раздор помеѓу народите и потенцијални војни на Балканот и во Македонија. Да живее македонскиот народ во Албанија, да живее нашата мајка Македонија, здрави и живи да сме каде и да сме.